По повод денот на крводарителите, Социјалдемократски сојуз на Куманово, општинската организација, ја организира оваа крводарителска акција. Таа е веќе традиционална крводарителска акција, пета година поред. Секоја година имаме голем одзив и секоја година имаме над 100 крвни единици. Се надевам дека и оваа година таа бројка ќе ја не само ствариме, туку и ќе ја зголемиме. Затоа го повикувам не само членството на Социјалдемократски сојуз на Куманово, туку и сите граѓани на општина Куманово да земат учество во оваа наша акција.